Така е, Верча, добро утро, поздрав уште еднаш од мене на терен. Добро утро, драги гледачи кои сега се вклучувате на Канал 5 телевизија и ги следите темите на Здраво Македонија. Да, токму така, Вера постави неколку прашања, колку Скопјани трошат вода, може ли да има опасност од недостиг на вода, ќе поскапе ли водата. На дел и други прашања, ова утро разговарам со господин Горан Ковчегарски, раководител во сектор водовод. Добро утро. Добро утро, поздрав до вас и до сите гледачи на Канал 5 телевизија. Така. Па веднаш ќе ве прашам колку Скопјани трошат вода. Ако направиме еден пресек во изминатите 3 години согласно податоците на нашето јавно предпријатие за фактурирана вода како во домаќинство, така и во стопанство, можеме да кажеме дека забележуваме одреден раст, така да некаде во 2019 година имаме фактурирана вода од околу 38 милиони 950 метри кубни. Веќе во 2020 имаме одредено покачување, доаѓаме значи до некои 39 милиони и 550 метри кубни, така да во 2021 веќе имаме повторно зголемување некаде од околу 40 милиони и 600 метри кубни вода. Инаку, кога збориме за потрошувачката на вода од страна на нашите граѓани, можеме да кажеме дека тоа пред се зависи од периодот во кој што ги анализираме податоците. Имено ако го гледаме периодот од октомври до март, значи тоа е есенско-зимскиот период кој што во суштина е релевантен за потрошувачката на вода, ние можеме да кажеме дека некаде Скопјани трошат во просек 500 литри дневно по жител, или тоа би било некаде околу 268.000 метри кубни на дневно ниво. Тоа е многу или малку? Видете, за разлика од европските норми е повеќе, значи е многу. Европските норми кажуваат дека некаде треба околу 180 до 200 литри да троши секој еден граѓанин на дневно ниво. Меѓутоа, ради потребите ние се трудиме постојано да ги задоволиме нашите граѓани и затоа во системот внесуваме онолку вода колку што има потреба за граѓаните. Ако го разгледуваме летниот период, значи од април до септември, тука веќе имаме и одредено зголемување на таа потрошувачка од 10 до 15% и може некаде да достигне на дневно ниво од околу 298.000 метри кубни вода во текот на денот. Како тогаш да се намали непотребното потрошење на водата? Намалувањето на потрошувачката на вода пред се зависи од сите нас со совесно, рационално трошење и оние безпотребни, значи трошења да се сведат на минимум, ако не може да се намалат, што се вели 100%. Исто така една друга причина можеме да наведеме со исклучување на сите оние неправилно, односно диво приклучени на нашиот систем. И го користам моментот повторно да кажам, доколку има можности за користење на техничка вода, посебно за оние наши корисници кои што наводнуваат зелени површини, тревни површини и така натаму, ако имаат можност да си обезбедат сопствени бунари како техничка вода да ги поливаат тие површини. Така, потока сега се наметнува и прашањето дали е потребно повеќе кампањи за да се подигне свеста на граѓаните да чуваме водата за пиење, да не ја трошиме доколку тоа не е неопходно. Ние како јавно предпријатие континуирано работиме на тоа, значи во соработка со сите медиуми, дали се тоа телевизии, електронски медиуми, социјални мрежи и така натаму. Постојано сме присутни широм нашите граѓани, го користиме секој момент да даваме апели за совесно, рационално користење на водата, затоа што тоа е сепак природен ресурс, меѓутоа мораме да се грижиме за него, да внимаваме и колку што можеме повеќе рационално да го користиме. Постои ли опасност од недостиг на вода во иднина? Не би рекол дека постои опасност од недостиг на вода. Ние постојано ја следиме состојбата со издашноста на нашите капацитети и во моментот можам да кажам дека двете каптажи во Раче 1 и Раче 2 обезбедуваат некаде околу 3600 литри во секунда. Во одреден период од деновите, кога што имаме значи изголемена температура, тие потреби ги надополнуваме со бунарските подрачја во Нерези и во Лепенец, каде што дополнително 700 литри во секунда можеме да импутираме во нашиот систем и на тој начин мислам дека ги задоволуваме потребите за нашите граѓани. Меѓутоа, како и да е, ние како јавно предпријатие пред се одговорни се трудиме, бараме и правиме скрининг на алтернативни решенија,
Тука можеме да спомнеме дека ги постојано пратиме состојбите со Патишка река, Кадина река, Мала река, Кадина река по влив на Мала река. Така да, значи, постојано се грижиме, мислиме како да во иднина и добиеме нови извори. Во однос на параметрите кои што ги имаат овие сега спомнати алтернативни решенија, можам да кажам дека се тоа ниско минерални води, односно, значи, ја нема таа тврдина како што има нашата вода, меѓутоа сепак во делот на микробиолошки, хемиско-физички параметри, радиолошки ги задоволуваат стандардите и можеме во иднина да се ослониме и на нив. А пак околу наплатата на сметките, како сте вие задоволни како јавно предпријатие? Видете, наплатата секогаш може да биде подобра. Ние можеме да кажеме дека во споредба со минатата година наплатата е зголемена за 14%. Меѓутоа секогаш, бидејќи ние сме јавно предпријатие кое што се само финансира, ги обезбедуваме нашите средства од наплатата на водата, пожелно е да таа наплата биде на повисоко ниво. Инаку можеме исто така да кажеме и покрај овие проблеми со кои што се соочуваме, ние како јавно предпријатие во првите 3 месеци дадовме ни позитивни резултати во однос на минатата година и можеме да кажеме дека приходите се зголемени за 6%, додека трошоците се намалени за 35%, а исто така за 35% инвестициите во нашите собствени мрежи се зголемени. И верувам дека она што ги интересира најмногу граѓаните е дали дополнително ќе поскапа водата во иднина. Во наредниот период. Ние до сега до регулаторна комисија за енергетика и водни услуги се немаме обратено, значи со барање за покачување на цената на водата. Меѓутоа, како јавни предпријатија, здружно преку Сдруженијето Атком, до владата имаме понесено одредено барање со цел да се помогне на сите јавни предпријатија, имајќи ја предвид економската криза и сите импликации од неа. По реализација на тој состанок ќе произлезат најверојатно и некои заклучоци и точки по кои што ќе треба да се постапи и на тој начин најверојатно ќе биде нешто спомнато и околу можно и околу цената на водата. Може ли да предвидиме кога би било евентуалното поскапување на водата? Не, како што реков, ние се немаме обратено до регулаторна комисија, така да за сега не се предвидени никакви поскапувања. И покрај тоа што би сакал да напоменам дека економската криза и импликациите силно се одразуваат на нашето работење. Можеме да кажеме дека цената на репроматеријалите е некаде зголемена од 30 до 60%. Она што како голем предизвик за нас е во очекување цената на струјата. Сите знаеме дека цената на берзите е многу горе. И согласно новиот договор кој што ќе се склучи, очекуваме таа цена да биде значи поголема, некаде можеби до 5 пати. Благодарам за одвоеното време, за сите овие информации кои што ги споделивте со нас и верувам апелот кој што го пативте до граѓаните ќе го искористат и ќе трошат паметно, ќе трошиме водата. Ви благодарам и на вас, поздрав до вас и до сите граѓани. Така. Гледачи, ги слушнавте овие вклучувања во живо. Тоа е тоа, треба да се грижиме за водата како природен ресурс, да не ја трошиме залудно. Верча, од мене поздрав до гледачите, се слушаме повторно во наредните денови од вклучување во живо надвор и од студиото, а оставам ти да продолжиш да ја водиш емисијата сте некаде до кај 10 часот.